Ne, odan... Јас во филмот играм политичар кој е поврзан со криминалот. Во Грција знаете дека последните 20 години Грција се наоѓа во таква состојба во која се наоѓа. Првиот пат кога дојдов да снимам филм, ми беше многу тешко и се чувствував како срамежлива, да, и бев срамежлива многу. Општина Новац има над 40 села, околу 90 манастири и цркви, големи ресурси, големо културно наследство.